Втората сезона на најголемиот моден настан во Македонија започна со свеченото гала отворање на синиот тепих и три автентични реви во трговскиот центар Скопје Сити Мол. Под името Ти можеш, ти си силна, познатата македонска дизајнерка Маја Кикериткова, чиј потпис е на брендот Елеазар, на многобројната публика и представи уникатни креации, скроени за самоуверени жени. Елегантната црна, златната и сивата боја обликуваа сериозен крој, како што и доликува на една вистинска дама. Понеследуваше ревиското деби во земјата на косовскиот дизајнер Етник Шала, кој на посетителите им се представи преку авангардна ревија на својата најнова колекција. Гобленот беше видно забележлив во деталите на востаните. Крајот на првата вечер бликна во светлото на идната генерација македонски дизајнери, студентите на Академијата на моден дизајн при Школата за дизајн, уметност и технологија Скала, поранешно Джолев и уметностите, кои на оригинален моден начин ги нанижаа своите креации пред сите присутни на ревијата. Со ревиите на Мелани Дигит, Сара Реджик, Ателје Кралевски и Роберт Ивановски се заокружи вториот ден. Прва на сината писта продефилира колекцијата фигура на Мелани Дигит. Незините палта, мантили и бунди се дел од ревијата за реобновлив текстил, што на циркуларен начин се претвора во авангардна колекција. Понесена од хипи движењето како автентичен печат на незиниот бренд, добро познатата дизајнерка Сара Реджик повторно произведе специфична колекција со традиционални плетива и мноштво дизајни како лајтмотив. Веднаш потоа сите рефлектори се насочија кон приказната на Ателје Кралевски, што пред фестивалската публика даде несекојдневен приказ на нослива екцентрика. Крајот на втората вечер го значи Роберт Ивановски, а ревијата со наслов X на асиметрична машка линија пренесена во 11 модели постави нови темели на машката мода. Присутните имаа можност да погледнат возбудливи креации со едноставна, а сепак драматична естетика што плени. Македонските брендови Херлине, Стефанија Насеска, La Maison CCT и модната куќа Елена Лука со приказ на најновите колекции го одбележаа крајот на ревиските вечери на манифестацијата под слоганот «Can you feel the light?». Третиот ден од единствениот моден фестивал во земјата беше отворен со колекцијата на Херлине, брендот кој уште еднаш потврди дека женствеността може елегантно да се изрази и во спортски парчиња облека. Освен најновата линија на тренерки, колекцијата Revelation откри и нови едноделни костими за капење со софистициран дизајн. По возбудливите креации на Херлине, публиката се подготви да го проследи ослободувањето на популярната македонска дизајнерка Стефанија Насеска, поттикната од обштествените случувања на глобално ниво, таа преко Liberty издектира футуристички, екцентрични и авангардни трендови за смелите девојки. Вториот дел од вечерта продолжи со третата ревија, кога синиот тепих го осветли игривата елеганција на La Maison. Овој пат, дизајнерката се представи во сосема поинакво светло, преку метаморфозис, а во центарот на вниманието беа тоалети и комплети надополнети со крзна и кожни мантили. Гламурот што плени продолжи низ подиумот на ревијата на модната куќа Елена Лука, која со сиот раскош го заокружи ревијалниот дел на Скопскиот моден фестивал. Божиците и нимфите од грчката и римската митологија за момент беа присутни во Скопје, оживувајќи преку колекцијата Сатин Дрим. Архитектурата, скулптурите и декорациите од старата грчка и римска уметност вешто се преточени во модернизирана линија на ексклузивни тоалети кои на современите дами, кои бараат смел и атрактивен дизајн, им ја овозможуваат привилегијата да се почувствуваат како вистински божици.